Облик на заштита на дете, односно нуди услуга која што е дефинирана во Законот за социјална заштита. Односно, вака со поедноставни зборови да кажеме, дека згрижувачкото семејство нуди целосна грижа, да кажам, заштита на дете кое што од некакви причини не може да остане во примарното семејство. Постојат критериуми законски кои што се предвидени како да се стане згрижувач. Всушност, треба да е лицето полнолетно, да е во општа здравствена добра состојба, да има некаква материјална, нели, да има обезбедено материјална состојба, стамбено-материјални услови кои што би можеле да понудат, нели, сместување за дете кое што има потреба да живее во тоа семејство, да не е одземена деловната способност на тоа лице, да не е сторител на кривично дело, да не е одземено родителското право. Сите тие се критериуми кои што законот ги одредува. Исто така да има успешно помината обука за згрижувачи, кои што центрите за поддршка на згрижувачки семејства ја организираат со цел да ги зајакнат вештините на потенцијалните кандидати, да ги продлабочат нивните знаења поврзани со темата згрижување, грижа за деца и така натака. Ние како центар обезбедуваме почетна обука за згрижувачите, потенцијалните кандидати, која што се содржи од девет сесии, кои што се по Прайд методологијата, која што е меѓународно призната методологија. И низ тие девет сесии, практично, кандидатите се едуцираат на темата згрижување, која е нивната улога, што треба да очекуваат, како да постапат во одредени ситуации, со цел да ги запознаеме, за да можат да донесат на крај информирана одлука, дали сакаат да го работат тоа или нема да можат да се снајдат во улога како згрижувач. Многу е важно, пред се, згрижувачот да се чувствува комотен во својата функција, да сака да работи со деца, да е тука кога на децата им е потребно, а се друго ние сме тука за поддршка, за стручни совети и континуирана, нели, обука, обучување на разни теми поврзани со детскиот развој. И значајно е да се каже дека згрижувачот, врз основа на услугата која што ја дава, добива на месечно ниво паричен надоместок за грижата и за потребите на детето и исто така, доколку 15 години во континуитет е згрижувач и ја работи згрижувачката функција, се стекнува со право на пензија.